Некогашниот праволигаш Еурмил Горно Лисје ќе ги започна подготовките за новата сезона во третата македонска фудбалска лига Север со тренинг под рефлектори. Нов тренер на екс праволигаш Жанко Савов, а тренинзите ќе се одржуваат секојдневно со почеток од 20 часот. Еурмил Горно Лисје во сезона 2013-2014 настапуваше во првата македонска фудбалска лига, но заврши на деветото место на табелата и испадна директно во втората македонска фудбалска лига. Следната сезона 2014-2015 Еурмил преку Бараш опсна во втората лига, откако во двомеч Барашот славеше над Заези, а во сезона 2017-2018 Еурмил заврши на седмото место во втора лига Запад и испадна во трета лига Север, а потоа испадна и во општинската фудбалска лига во Кисела Вода или четврта лига. Сега Еурмил има подобра организација, а со новиот тренер Савов ќе се работи на засилување на росторот за новата сезона во следниот период. Костурот на тимот е сочуван, а истиот ќе се надополни со квалитетни засилувања, со што Еурмил ќе се бори за првото место и Баражот за можно враќање во втората лига.